Nema drug način, koji način drugi? Nema drug način. Jedinstvene proteste и тоа се. Не може вики не се држава. Секој ден, секој ден. И струјата, и маслото, и шекер, и брашно, све, све покажа. Тоа секој ден го сетува. Синдикат со власта не е држава ова. Ни сме биле држава, ни сме нити биле со ваков народ. Синдикатот треба иди со работниците, со народот. Тоа што не се издржува, скапијата многу голема, а најмногу виновна е таа регулаторна комисија. Затоа што цените се високи и така. Ами ако излези масовно народот, ќе успеам, а ево го нема. Ево, нема народ. Па да, забележуваме дека секој нареден протест, значи бројката се намалува. Генерално сите граѓани што со кои што имавме ние контакт, значи не поддржуваат, но некои се плашат заради своето работно место да не го изгубат. Некои пак вика дека политичарите веќе ќе се истурка својата замисла и нема ништо, не може ништо да се направи околу тоа, дека тие не го слушаат гласот на граѓаните. Но сепак ние остануваме истрајни во ова, сакаме значи да ги повикуваме и понатаму и ќе протестираме и понатаму.